Господине Деспотовски, денеска имавте средби со потенцијални германски инвеститори, меѓутоа и вчера беше подпишан договорот со германската БМЗ, од она што веќе го знаеме, вреден 65 милиони евро, над 750 вработувања. Кои ќе бидат конкретно придобивките за Македонија од оваа инвестиција и беше спомената државна помош? Колку државата фактички и какви услови ќе и даде за инвестирање на оваа компанија? Па придобивките за државата се многу јасни, ги споменавте вие, значи пред се 750, 770 по прецизно пидеме нови работни места. Она што е, да кажем, мене лично ме радува остварување на целите кои што ги поставуваме од самиот почеток, а тоа е дека ќе бидат добро платени работни места. Значи во просек компанијата се обрза дека просечните бруто плати месечно достигна до 1200 евра. И тоа зборуваме за луѓето кои што ќе бидат непосредно ангажирани во процесот на производство. Она што дополнително е важно е тоа што согласно анализите што ги правиме, односно што ги направивме врз база на деловниот план, компанијата се очекува во полн капацитет да придонесува некаде помеѓу 5 и 7 милиони евра годишно преку придонеси, преку данок на добивки и така натаму. Иако вие се првични бројки, јас верувам дека и динамиката на растот на платите ќе биде многу побрза. Тоа го слушнавме вчера во разговорите со компанијата. И тоа исто така мислам дека и заради останатите развени планови кои што компанијата веќе ги има за Македонија, дека овие првични, да кажем, очекувања во делот на уплати во буџетот ќе бидат значително поголеми. Во делот на државната помош ќе споменам дека не отстапуваме многу од она што е, да кажем, веќе некаков установен основен модел на поддршка, бидејќи настојуваме во последно време настојуваме поголемиот дел од поддршката да биде насочена на работите кои што се важни за инвеститорите, значи пристапот до работната сила, брзината на административните процедури, фактот дека станува збор за сепак мала меѓутоа флексибилна држава која што знае да излезе во пресрет на инвеститорите, така што државната поддршка не беше клучна во дел на разговорите. Компанијата ќе добие, значи, даночни ослободувања во одреден временски период поврзани со данокот на добивка и персоналниот данок на доход и една мерка која што е поврзана со поврат на средства по реализирани инвестиции, вкупниот пакет не надминува 40% од планираната инвестиција од 65 милиони евра и согласно она што го кажав како очекувани приливи во буџетот, значи очекувам дека веќе после петата или шестата година овие средства кои што ќе ги доделиме фактички државата ќе почне веќе да ги врати, односно ќе бидеме на позитивна нула.